По сознанијата за непријатните состојби во градскиот фудбалски клуб Осогово и настаните на стадионот Никола Мантов, а за смирување на страстите и изнаоѓање решение, градоначалникот на општина Кочани Николче Илиев со тим од општинската администрација и Советот на општината побарал средба на која биле отворени сите прашања поврзани со актуелните состојби и работењето на клубот. Едно од главните било финансиското прашање, при што се разгледани ингеренциите што ги има општината во финансирањето на спортот. По разговорот со раководството, а со цел да се слушне и другата страна, Илиев побарал средба и со претставници од ад хок телото. Впечаток е дека станува збор за две различни, крајно спротивставени гледања на работењето на клубот, а по инсистирање на градоначалникот Илиев побарано е компромисно решение за да може фудбалскиот клуб да продолжи да функционира. Состанокот завршил со предлог ад хок телото да делегира еден член во управата, со цел да се овозможи функционирање на Осогово до крајното решение. Се очекува оваа иницијатива да биде разгледана, а предлогот да биде прифатен. Инаку, состојбите во клубот се влошија по поразот на натпреварот со Тиквеш, што се играше во Кочани, пошто управниот одбор и стручниот штаб со писмено соопштение ја информираа јавноста дека се повлекуваат од работењето и обврските.